Чест ми беше што сум ваш гостин. Како што кажав на почетокот, јас сум Мери Јанева, репрезентативец во Македонија, сега сум малце на пауза. Дојдов тука за да се дружиме, да кугланјето биде малце популарен спорт во Битола, да се направи нова куглана, што е целта на битолското кугланје. Заслужува да имаат нова куглана, затоа што има премногу таленти од овие 50 ученици кои дојдоа денеска да куглаат 10, да бидат куглари, тоа е многу голем успех, а нема да се 10 повеќе ќе бидат. Јас како гости не дека ги научив нешто да куглаат, битно беше да се дружиме, да видат што е куглање, како се кугла, каде се надпреварува, успеси, правила и така натаму. Убав е проектот да кугламе и сме срекни, треба да продолжат, треба да се вложи во овој спорт повеќе и ја имаат целата подршка, имаат од кого да научат, тука се тренерот, капитенот, има млади куглари кои веќе добро куглаат, преседателот на клубот и така, уште еднаш пак ќе се заблагодарам што бев гостин, пак ќе дојдам, пак ќе се дружиме. Ќе кажам дека овој проект е супер, деца да се дружат пред се, поготово да се надпреваруваат и да имаат еден надпреварувачки дух. Овој проект треба да се повтори, па не еднаш, може уште 2-3 пати, али на ова куглана не, нареден пат кога ќе дојдам во Битола, тоа може да биде 2019-та, нека биде кугланата нова, со 8 стази, ако не друго, и така.